Добро вечер со топ тема на ваша страна. Економијата во фокусот на идниот премиер. Како ќе ги реализира на кус и на долг рок ветувањата за минимална плата од 12.000 денари или просечна плата од 30.000 денари? Како ќе се враќаат 15% од ДДВ на платените фискални сметки? Како ќе се обезбедат пари за плати и стабилни пензии? Што со обемната администрација? Ќе го соприли новата влада трошењето на јавните пари? Колку може да се реализира без увид во државната каса? Мандатарот ја најави програмата пред неговиот тим, а тој треба да изврши задачата и да ја реализира. За овие прашања вечерва во топ тема на ваша страна дебатираат поранешниот министер за финансии Трајко Славевски, професорот Ванчо Узунов и аналитичарот Висара Деми. Останете со нас. Добро вечер за моите гости кои ги најавив, професорот и поранечен министер Славевски, аналитичарот Адеми и професорот Узунов. И ви благодарам што дојдовте вечер овде. Изборот на топ тема на ваша страна беше дека економијата, како што видовме, приоритет во експозето на идниот премиер. Во моментот во собранието се уште се расправа и дополнок треба да се избера новата влада. Меѓутоа, еве, ги видовме накратко ветувањата и дел од прашањата што се поставуваат кога станува збор за мандатот. Оваа влада е влада за реформи, рече Заев, и влада која ќе овозможи подобар живот. Меѓутоа, знаете како секоја влада која доаѓа, и вие сте имали искуство Славевски како министер, дава ветувања, секогаш па ние јавноста прашуваме колку тие може да се исполнат. Во однос на еве овие работи што ги спомна мандатарот, генерално, дали мислите дека може да се ветуваат работи во време кога знаеме дека претходната влада што остава во наследство. Тој уште не знае, нели, примерно што точно има во буџетот и во наредните 100 дена рече дека ќе се разгледува и тоа прашање. Меѓутоа, еве вашето искуство, колку може да се вети, а колку може да се реализира? Благодарам на поканата. Значи, тоа што ќе се случува во економијата во Република Македонија, ветувањата на премиерот не зависат само од тоа што е состојба во буџетот. Затоа што економијата е еден жив организам, тоа се предпријатијата, тоа се домакинствата, тоа се нивните заштеди, нивните аспирации и така натаму и така натаму. Мислам дека фокусирањето на она што е состојба во буџетот, која што ние не ја знаеме, никој од нас овде кај нема детален увид која е состојбата на 31.5.2017 година, се надеваме дека е онаква како што ја прикажува министерот технички узаминување Миновски. Така што велам дека секоја влада, секоја гарнитура има право да го подигне ентузијазмот, да ја подигне довербата кај граѓаните, односно кај гласачите и сите субјекти во обштеството. Така што мислам дека ќе има еден известен временски период на зголемен ентузијазм. Тоа може да го видиме по настапот на секоја влада, се додека е настапот реалностите. За реалностите и ќе разговараме, а деми сметате ли дека некогаш претераниот популизам на новите влади доведува до проблеми, односно големи очекувања, мали реализации? Па би требало да доведува, али мислам дека моментот да кој што сега се наоѓа господин Зоран Заев е навистина критичен после целото ова 10-годишно аварија и премногу, ја ги викам, незаконитности во смисла на премногу деформации и девијации се направиле во општеството, а посебно во економскиот сектор. Мислам дека да се направи, да се воведе ред во државата, а тоа може да се направи само преку транспарентност, отчетност и фер игра на приватниот сектор и на тие фондови кои што ги контролира државата. Сега тоа е тие се универзални правила, а дали треба да му препишеме на Заев дека тоа го препишува како ентузијазам, да, секоја влада која е што доаѓа, кажува дека тие се реформска, дека тие ќе направат реформи во Македонија, али како што кажа професорот, нас не треба прво еден независен ревизор да види што да ги види тие checks and balances на колку е ликвиден државната каса, фондовите што ги има под владење или по менаджирање
државата, па тек тоа да се види со што имаме можности како ресурси да располагаме во државата. Професор Узунов, вие имавте и во економскиот совет на СДСМ на искуство. Не знам дали сте учествувале во сегашнава програма на СДСМ и доколку сте учествувале, направени ли се реални проценки дека ова што тука е запишано може да се реализира со оглед на состојбата од изминативе години. Најпрво добро вечер. Да, ја учествував едно време во таа правењето на таа програма. Фактички до крај учествував, меѓутоа после тоа е поиндиректно, повеќе консултантски, не директно како автор. Она што треба да се знае кога се зборува за една програма дека таа е 4 годишна. Значи никако не можеме да не ни треба, не би било што исправно да помислиме дека целото тоа што е таму предвидено или предпоставено ќе се исполни до крај на оваа година или можеби до догодина. Тоа се 4 години. И нормално програма која се прави врз основа на одредена состојба во моментот и очекувања како ќе се движат работите во идните 4 години. Ако се остварат тие движења, тогаш програмата е релативно остварлива. Она има доза секогаш на амбиција, амбициозност, но тоа е добро, бидејќи јас секогаш сакам да работам со амбициозни луѓе повеќе него со луѓе што се скептици, ништо не сака да се случи де факто. Значи, добро е да имаме амбиции, да не бидат само нереални. Но тоа не зависи само од владата. И тука ќе се надоврзам што го рече колегата Славевски. Значи, зависи од целокупната економија, тоа не е владата само. Значи, владата предвидува одредена сет на мерки кои што ќе ги презема и очекува дека сите параметри понатаму, ама за 4 годишен период ќе се движат така да на крајот биде таа програма остварена во најголем дел. Ако може целата или ако може биде надмината е најубаво, меѓутоа да бидеме реални, битно е да се остварат оние основни предпоставки. Второ, сакам да напоменам, кога се гледа програмата, не треба се гледа само низ овие квантитативни параметри и уште помалку од аспект директно што ја добивам. Секој да се гледа, мене многу ми е гајле за општеството, да ја кај сум тука во играва. Тоа е погрешно. Ова што е во оваа програма внесено, затоа може да тврдам, е реформирање на економијата, меѓутоа со еден друг вид на, значи, изградување на целата економија и општеството Македонија со на еден различен начин него што беше досега, низ една социјал-демократска призма или опција. Значи, интенцијата на крајот не е само дали ќе има толкави плати и просечни или минимални или какви ќе бидат овие и оние параметри, туку да ние стигнеме во едно општество кое што ќе има повисока плата, просечна и минимална, но и вкупното распределеност на богатството ќе биде така да постои помал јаз меѓу богатите, најбогатите и најсиромашните. Значи, ќе постои една поинаква социјална стратификација, што самата по себе е понатаму поттик за економијата се развива. Да, тоа ќе го фатим и во делот на доноците, меѓутоа еве ќе одам точка по точка да речеме од она што ми остави впечаток во експозито. Професоре Славевски, па минималната плата на работниците уште од првата година од мандатот, вели Заев законски ќе ја зголемиме на 12.000 динари и ќе се однесува на сите работници, вклучувајќи ги и вработените во индустријата за текстил, облека и кожа. Целта е 16.000, а просечната 30.000. Меѓутоа, во однос на ова зголемување, тука се наведени трите гранки каде што ќе се зголемува, меѓутоа тоа е и на сите работници. Дали мислите дека ова може да се уствари со оглед на тоа што предходно државата беше оптеретена со многу позајмици, нели постојано ние јавноста како нели секоја вест дека ќе се земе некоја позајмица или нова финансиска инекција, ја толкувавме вака и онака и страво дали ќе има пари за плати. Ја ова ве прашувам не толку стручно, меѓутоа сакам да разберат граѓаните дали ова реално е остварливо годинава. Вака, мислам дека има добри работи во програмата, за кој што ќе зборуваме сега, но лицитирањето или фокусирањето со номинални големи, номинални варијабли, например износ 12.000, просечна 30.000 и така натаму, мислам дека е погрешно. Затоа што внимајте, тоа нема се случи кај нас, но може и некој да вети, утре платите да се зголемат за двојно на сите во Република Македонија, ќе се зголемат и цените и никој ништо не добил. Се разбираме што сакам да кажам. Има еден дефект од дека концепцијски кај минималната плата. Минималната плата, и теоретски и практично, е насочена и да ги заштити најранливите категории на работници.
оние кои што се со ниско образование, оние кои што се тешко вработливи. И минимална плата не би требало да се однесува на повеќе од 5-6% од вкупната работна сила во економијата. Концепцијската грешка овде кај во програмата е што се ветува дека на крајот на мандатот со 16.000, колку што ќе пораснела минималната плата, ќе бидат задоволени основните животни потреби. Никаде во светот од минималната плата не се очекува таа да ги задоволи основните животни потреби. Ниту еден граѓанин на Република Македонија не треба да има амбиција да работи со минимална плата. Кажем, со минимална плата работат деца кои што го напуштиле училиштето, кои што не стекнале образование. И така натаму, и така натаму. И тие треба на некој начин да се заштитат. Инаку тоа прашањето што се однесува тоа ли ќе има пари и така натаму, во јавниот сектор, мислам дека нема институција што исплаќа минимална плата. Сите се над овие износи. Просек, да. Така што тоа нема да биде товар на државната каса, ќе биде товар на бизнесот. И внимајте, повторно. Ова беше и побарање на бизнесот, повторно, што знам. И тие не мислам, бизнесот не е многу. Промовираа таква бизнесот не е многу. Јас не сум слушнал бизнесмен што тоа го овој поддржува, го промовира. Затоа што познато е, да речеме, од практиката на голем број на земји, зголемувањето на минималната плата. Внимајте, добро што воведовме ние во мандатот на претходните влади минимална плата, затоа што целата транзиција ја поминавме без да воведеме со закон пропишана минимална плата. Но јасно е и теоретски и практично ние на тоа ги учиме и студентите дека поголемиот износ на минималната плата ги сврла од работа токму оние на кои што сака да им помогне. Затоа што имајте во програмата тука пишува на едно место дека притисокот за зголемени плати ќе води кон притисок за зголемување на продуктивноста. Многу убаво, ќе се отпуштат работници, истиот бруто домашен производ поделен со помал број на работници, значи зголемена продуктивност. Продуктивноста е бруто домашен производ или производство по работник. Така што мислам дека има еден проблем и доволно е, мислам дека треба да легитимно и јавноста и стопанството да на предлагачот му даде малку простор и флексибилност да ја преиспита оваа политика. Узунов, имате спротиставено мислење за ова или? Не спротиставено, него некој вид на дополнување на целото ова што кажа колегата Стависки. Мислам, ајде да поедеме од концептот прво. Што значи тоа покачување на минимална плата и ова што го беше коментирано, дека тоа ќе го обезбеди основните животни потреби на семејство, на ниво на семејство, не повработен. И ако имаме во едно семејство, да речеме, особено во Македонија, традиционално да семејство имаат, живеат повеќе генерации, дури и да не е така, ако има еден двајца вработени или ако некој не е вработен, паралелно со програмата ние не можеме да го гледаме делот на платите извен делот на социјалните бенефиции кои што исто ќе бидат давани на оние кои што се де факто најчесто приматели на основна на минимална плата. Тоа значи дека идејата е да се создаде база во тие во тој најсиромашен слој на граѓани да може од платата што ја заработуваат и од некои други приходи што ги имаат, социјални да речеме или така натаму, да им се подигне животниот стандард, да они излезат од таа или почнат да излегуваат, бидејќи многу амбициозно да речеме, излезат сите, од таа ситуација на замрзната трајна сиромаштија. Значи, тоа е еден израз да со сегашната состојба, гледате, оние што се сиромашни, немат начин во Македонија да излезат од сиромаштија, освен ако не емиграат во странство, па таму некое дете успее, па тогаш целата фамилија ќе повлече со себе и ќе емигрира. Идејата е да им даме шанса тука да излезе од сиромаштија. И да може, со пригодите кои што ги имаат, да имаат нормален животен стандард, кој што во калкулациите, кога се правени, беше земен на она кошница што ја дава синдикатот, како износ на трошоци, кои што обезведуваат некаков си минимален животен за стандард. Сега. Втората работа е ова што го кажа колегата Трајко Славески за притисокот врз продуктивноста. Јас стојам за тоа. Платите, висината на платите во стопанството зависи од продуктивноста на трудот. Ако ги учиме студентите, така мора да биде. И така е. Таа треба да биде во јавната администрација. Тоа е втора тема, дали е или не, бар во стопанството, значи продуктивноста на трудот. Суштината е за да се покачат платите, да се покачи продуктивноста на трудот. Продуктивноста, за да гледачите не им биде предосадна емисијава, тоа е просечен учинок по единица работно време. Колку еден вработен во Македонија просечно создава нова вредност работејки во, да речеме, еден час или еден ден или една недела, како год ќе земеме да го да мериме. За да се покачи продуктивноста треба да има напор од повеќе страни. Да, тоа е првенствено задача на бизнисот.
самиот бизнес треба да инвестира во обука на кадар, во нова технологија, во нови методи на работа, нови пазари, нови производи, за да текот на време да покачува продуктивноста перманентно. Но мора да има и околни фактори кои што влијат. Едно тоа е поволно деловно окружение, а тоа е посебна глава од програмата, значи тоа е пандан. И трето, мора да има некој вид на, тоа е условно речено притисок, не е некој брутален притисок, меѓутоа принуденост да бизнисмените на оној начин како да ги да покачуваат продуктивноста на трудот, како да го направат поефикасно ангажирањето на работната сила без да се ослободат од работна сила. Да, затоа тоа ми е и следно прашање. Не, ама сега тука да се надоврзам, може? Добро. Значи, покачувањето се однесува за сите работници, но трите гранки, текстилна, кожарска и челарска индустрија, кои што се најтрудно интензивни и до сега барем докажано, оние најмалку пропулзивни, кои што создаваат најмала додадена вредност, тие ќе бидат со една опаѓачка динамика низ годините, субвенционирани за да не истеруваат со слободата од работна сила, заради тоа покачување на минималната плата. Значи, во првата година тоа субвенционирање по работен ќе биде највисоката сума, па следната пониска, но ќе имаат период на, значи, период од 4 години на прилагодување. Она што е третата идеја е, што ние колку дуго се стоат фатени. Во јавната администрација не е се многу, меѓутоа во стопанството има многу. Многу голем број. Е сега тоа, јас согласувам дека ќе беше многу полесна ситуацијата во Македонија да беа тоа како во нормални развиени економии 5-6% од работната сила. Но заради досегашните политики да има минимална плата, но да има заради разни други, прво таа е многу ниско држана, второ заради други мерки на политиката што досега ги спроведуваше владата, ние останавме до ситуација да преку 60% од вработените во Македонија примаат плата под 15.000 денари. Тука е идејата дека сите работници, значи јас себе, значи видете, тоа се однесува за оние што се минимално платени. Да, тие што се над минимално, тоа и вие сам рековте, значи за жал не се 5%, голем е процентот на тие минимални. И тоа што... и затоа е многу по вака постепено изведувана замислена да се изведува реформата и дури и да биде поддржана со не само со тие директни мерки, тие се кон тие три гранки, а за другите субјекти со други мерки кои што ќе ја помагаат продуктивноста, затоа што ние мора да го направиме како држава, мора. Накрај не мора ништо освен да умреме, меѓутоа вреди да се обидеме да направиме притисок дека платите мора да почнат да се покачуваат и тоа да биде притисок да се покачува продуктивноста, бидејќи знаете што, ајде да не ги цитираме економисти, да ја знаеме идејата. Никој не се збогату продавајќи ефтино. Така. Адеми, вашето мислење со оглед на тоа што навистина не е 5% тој процент што треба да им се зголемат плата, а се 60% и тоа е многу. Да. Ако се пресмета, јас не знам дали тоа... И тоа не се 60, извинам, да не е 60. Беше кажано дека 60% биле под 15.000. Минималната плата не е 15.000. Не се 60. Не се, ја у друг контекст. Да, вие го кажавте во друг контекст. Ама не се ни пет, тоа е идејата. Да, меѓутоа вели до крајот на годината. А јас искрено па и не знам до крајот на годината колку може со оглед на тоа што следат и локални избори и дали воопшто можева да се направи. Таа социјалдемократска филозофија секој да биде на страната на работникот и мислам дека тоа и го прави зајав. Е сега, ако некој се надеја дека на краткорочно ние ма се задолжиме, затоа што ќе ги прекинем сите задолжувања, ја мислам дека се лажат затоа што ќе положи овој текни задолжувања. Е сега, единствено што гледам ја, ова го објаснивте технички целиот таа теорија околу тие минимални плати, зашто се прават, да се обезбедат вработените во тие три, да кажеме, најзагрозени гранки, но исто така, ја мислам, преку новите задолжувања да се подине малце капацитетот на приватниот сектор, за да можат и они да плаќаат малце повише плати, да се подине нивото на минималната плата и со тоа и другите плати и стандардот, крајниот стандард на граѓаните. Правевме анализа и ги прашавме стопанствениците во однос на ова прашање, меѓутоа предлагам пауза за реклами да направиме и потоа да продолжиме со останатите теми, затоа што има многу точки на кои што треба да се осврнеме во однос на економијата и на она што беше во експозит. Продолжуваме со дебатата за економски теми, она што беше најавено во експозито на
идниот премиер, само да кажам дека некаде околу 20 часот и 30 минути ќе се вклучиме во собранието во однос на седницата за избор на влада која треба заврши на полнок. Таму е Боби Христов, во моментот мислам дека има пауза. Исто така можете да не следите вечерва, затоа што ќе имаме и воредни виси, а ќе ги следиме и обраќањата на идниот премиер Заев и најавено и обраќање и на лидерот на опозицијата Никола Груевски. Многу е тешко во најавата на сето ова во експозито и генерално во програмата граѓаните да разберат што ќе значи идната даночна политика. Бидејќи има неколку работи кои што се опфатени. Најпопуларната, која што ја запамтија, веруваме, дека 15% од ДДВ на платените фискални сметки ќе биде вратено. Господине Славевски, оваква мирка до сега не е примената во Македонија, има примена во некои други земји, меѓутоа тоа било на многу краток рок. Дали е тоа воопшто изводливо и мене вака како лайк ми личи тоа дека е една многу голема операција, дали ги си ги собираме фискалните, па кој ќе ги брои? Или пак од друга страна прашањето економско е, дали на тој начин сака државата, односно владата, да контролира кој колку прима, а кој колку троши? Ако јас потрошам повеќе од она што земам плата, веќе ќе знаат дека можеби треба да ме даночат за нешто друго повеќе. Добро, да ги оставиме на страна евентуалните задни намери, кој колку прима, кој колку троши. Има една легитимна задна намера да се издаваат фискални сметки, онаму кај што не се издаваат, односно да имаат граѓаните интерес да бараат фискална сметка. Таква беше и она популярна, барем во почетокот, наградна игра што ја организираше пред неколку години Министерството за финансии со фискалните сметки. Знаете дека овој сите речиси бевме ентузијасти на почетокот кога видовме дека толку мала веројатност да добиете некоја награда, мислам дека оној базен со плика се повеќе и повеќе се намалуваше. Видите, мене не ми се познати, можеби да има примери на вакво администрирање со данокот на додадена вредност и многу сум скептичен, морам да признам. Ево, како семејство, вака, сега се подготвуваме. Мамката е тука, интересна е. Кој не сака да му видат врати назад 15% од данокот на додадена вредност, што може да значи релативно значителна сума на пари во зависност од тоа колку трошите и колку ДДВ плаќате во потрошувачката. Секако дека повеќе ќе имаат за земање оние кои што трошат на производи за кои што се плаќа повисока стапка на ДДВ, сиромашните нема тука што тие повеќе трошат за храна, на која што нема или има многу ниска стапка на данокот на додадена вредност. Мислам дека самата помисла на тоа како би се администрирало ова, мене ме наведува на тоа дека би била ноќ на мора. Мислам дека и лјадници треба ново вработени во службите, во министерствата, кои што ќе ги бројат тие сметки, ќе ги пресметуваат, ќе ги собираат, ќе ги проверуваат кои се фалсификати, кои се исправни, легитимни и така натаму и така натаму. Мислам дека доколку се сакаше известно ослободување на граѓаните од товарот на данокот на додадена вредност, можеше многу елегантно да се предложи намалување на стапката на ДДВ. За некој процентен поен ќе се постигнеше, речиси, истиот ефект. Значи, дај Боже да грешам, но мислам дека за неколку месеци од примената би колабирал целокупниот систем на вакво администрирање на враќањето на ДДВ од 15%. А Деми, во однос на ова прашање, веднаш си помислив дека е тоа уште еден можеби контролен или механизам за да се видат трошоците на граѓаните, меѓутоа не се навистина некако технички не знам како е тоа изводливо, али знам дека има два модела на економски раст. Првото е моделот на западните европски држави, кај што целата економија се базира во трошење, потрошувачка економија, и другото е на трошење, на штедење. Ние како држави кои сме излезе од комунизам, секогаш сме сакале да штедиме, за за студирање, за образование и така натаму. Ја мислам дека е ова потик за да се потикне потрошувачката кај граѓаните. Како тоа технички ќе биде изводливо, ја не знам, треба да ни го објасни СДС. Но ако е тоа така, тогаш е добро за тоа што ќе има поголема консумција на производи, на добра, на услуги и ќе има нов потик, нова енергија за приватниот сектор да го подигне малце капацитетот и изголемување на нивните, да кажеме, деловни капацитети и да станат поголеми брендови, барем во ова некоја се регионална консталација, да бидат малце поконкурентни во регионалниот пазар. Вие не можете да бидете конкурентни во регионалниот пазар ако вие немате капацитет тука на национално ниво да се преорувате. Ако тоа е така, тогаш
ја поздравувам, но технички не знам како тоа ќе биде враќањето изводливо на ДДВ-то и така натаму. Може би вие знаете, професор Узунов? Не, пред да дојме до техникалијата, до суштината. Значи, суштината на оваа мерка е дека постои даночна евазија кај ДДВ поголема од 15%. И во тој случај, ако оваа мерка донесе до тоа да таа евазија се намали, да речеме 25, и заради оваа мерка таа се намали, тогаш ќе соберат повеќе пари, па ќе се исплатат овие 15% и буџетот ќе има повеќе. И тоа е целата суштина зад мерката. Затоа и не е идентично со ова што го математички е идентично, но на крајот да, да, не е па, да го намали, да намалите намали ставката. Апсолутно не е тоа. Идејата е да зголемите масата на пари во буџетот, па при тоа имајќи оваа мамка да граѓаните да се бараат фискални сметки за да се намали даношната евазија. И суштината на ова е, прво е таа идеја една, прва, да се намали даношната евазија, која што се предпоставува дека е поголема од 15%, сигурно е поголема од 15%, не знам колку, ама втората идеја е, ова што го кажа Висар, да се зголеми потрошување, значи граѓаните добијат малку повеќе пари за трошење. Тоа е добро за економијата, бидејќи дури и овие нека купуваат поевтини домашни производи или основни прехамбени и други животни потреби. Да, но тоа се домашни предпријатија кои што ги произведуваат или па и трговаат со нив, но тоа па еве ќе донесе барем малку до некое вработување или до полесно исплаќање на таа повисока минимална плата. До колку време ќе трае мерката не може однапред да се каже, треба да се види овие сите предпоставки дека дали се исполнети, колку се исполнети и какви ефекти дават. Што се однесува до техникалиите, ја не сум експерт, меѓутоа ми се чини дека ние забораваме дека живееме во ера на дигитална технологија и електронски картици и направи. Значи е многу лесно и многу легитимно да се рече за трансакции ќе се враќа ДДВ на трансакции направени со кредитна картица, која што ќе гласи на човек и може за секоја трансакција да се знае колку е набавена стока, колку е ДДВ. После да речеме на секој 3 или 6 месеци на истата картица УЈП во таа банка 15% од ДДВ-то му ги префрлува и овој си ги добива како плюс. Тоа софтверски и уште не мислам дека е нешто тешко да се изведе. Мислам дека со текот на годините граѓаните, сега добро, се извинувам, не знам за цела Македонија овој дел што ја го се движам, ама ја гледам луѓе во било кој супермаркет, во било која ваква плаќаат со картици поише од мене. Мене ми личи ова дека... дека сум... Да, тој што има пари, пак има пари, тој што нема пари и нема картици, не може ништо да врати, и тој што троши, тој што со 12.000 плата што ќе биде и што, нели, го зборувавме предходно, дека нема, може би многу да се уфајди од оваа мерка, меѓутоа што останува и за... Не, повторно, се извинам, се убедав. Кога збориме за животниот стандард, нема да го гледате никогаш по единец. Значи, единка мерка, единица мерка за животниот стандард е семејство, односно на економски кажано домакинство. Знаете колку малку домакинство во Македонија се едночлен? Тоа е занемарлива бројка. Повеќе члени се домакинствата. Многу голем број се, па и повеќе генерации живеат во едно домакинство. Они споделуваат заеднички животен стандард, а повеќе луѓе во тој домашен буџет партиципираат и споделуваат заеднички животен стандард. Тука има прелевања, тука има солидарност, тука има све. Затоа да приходите ги гледаме по поединец секогаш. Но кога збориме за животен стандард, не мора да гледаме семејство, домакинство. Тука, ако домакинството има повисоки приходи и може да ги оствари потребите на тој минимален животен стандард, автоматски сите члени на домакинството го имаат тој животен стандард. Ме разбирате? Тоа се тие социјалдемократски идеологии во економија. Да, поверете ви се. Ако е тоа, значи целта да се подигне малце потрошувачката на локалните производи, тогаш ја мислам дека државата така треба да го воведе во даночната политика враќање на моите трошоци кои што ја ги инвестирам за потрошување на купување на добри или услуги. На пример, ако ја инвестирам во моето образование за некој курс, на пример, тогаш треба тоа да биде признај како трошок во таа даночна основица, да ми биде вратено исто како што ја треба да го калкулирам ДДВ-то. Така има, например, во САД, например, така ти ги калкулираат тие таа даношна основица и персоналниот данок што треба да го вратиш. Ако вие викате да, јас за да бидам попродуктивен и да идам на работа, так, например, и треба да купам компјутер или треба да купам модело или треба да инвестирам во моето образование, тоа е трошок за мене.
Така, Славевски? Няма, ова е нещо съвсем друго. Да. Първо, аз ке бих срекен Социал-демократския съюз да предложеше такво нещо, односно на некој начин разигрување, односно усложнување на нашиот даночен систем, кој што е прилично едноставен. Такви поволности за оние што плакеат школарини, за оние што плакеат камата на кредити за станови и така натаму и така натаму. Кај нас не ги имаме затоа што тендираме во оваа фаза на развојот да биде што поедноставен даночниот систем. Ова што го кажувате нема никаква врска со предложената мерка за враќање на ДДВ. Тоа е сосема нешто друго. Ова е уште една идеја. Меѓутоа, кога сме кај да носите, значи, колку и да една од најнепопуларните работи што граѓаните не ги сакаат е да ги обременат со повеќе даноци и повеќе да трошат за даноци. Она за што имаше и протести во претходната власт и слично беше како и дали ќе се даночат оние кои остваруваат приход над милион, што ќе се воведе за нив, или во однос на данокот за имот, голем дел од граѓаните го плаќаат, тој го се плаќа во општините, на некој начин е унифициран, зависно од општина и слично. Меѓутоа, со предлозите, еве, професор Узунов, на Социјалдемократскиот сојуз има впечаток дека луѓето, сето она што не го сака од предходната влада, сега ќе им се врати. И дека данокот на имот ќе се плаќа не како што до сега, туку зависи ако остварува приходот, имотот да се повторно да се плати данок, или пак, значи, може ли да ни објасните во ова дали треба да стравуваат дека во иднина ќе плаќаат повеќе за тоа што ќе се смени даночната политика? Видете, мислам дека тој страф со време се разби што го говорите вие, затоа што работите полека се објаснуваат. На почетокот беше многу тешко да се објасни, затоа што тогаш кога почнавме да го објаснуваме на целото, медиумскиот простор беше сосема поинаков. Значи, на едно излегување на некој што го објаснува, имаше една недела повторање, нечи, ќе го убијат или пробис. Сега веќе е поинако и веќе можеме да збориме малце по наинаков начин, што е добро. Што е добро за сите, мислам, не само за некој. Суштината е во тоа воведување на кај персоналниот данок од доход, само кај тој. Воведување на скалесто оданочување. Тоа значи дека ќе бидат повеќе оданочени оние кои што имаат повисоки приходи. А еве, за да бидат за гледачите малце тоа пластично кажано, и гледачите не ги гледат сите во оваа просторија, не гледат нашите четворица, ама има тука и овие камермани, техничари и други луѓе што се. Значи, ако се воведе до еден, ја претпоставувам дека ќе бидеме оданочени повеќе само Трајко и ја. Сега не ќе лично да налегувам ничии приходи, ама мислам дека тоа е тоа. Сите други ќе останат исто оданочени како до сега, по таа стапка 10%. Таа слика пренесете на цело општество. Значи, само најбогатите. Јас ве враќам на она кога ние протестиравме затоа што хонорарите и сите оние што... Апсолутно, нема врска со ова. Тоа беше идеја како на претходната, до сегашната влада, е уште 2 сата влада, како да го наполни буџетот, а да не го смени даночниот систем, да воведе скалес данок. Па со воведе толкување дека ДДВ врзни треба да бидат покрај правни лица и физички лица за овие приходи што ги остваруваат од хонорари и од кирии. Тоа нема врска со ова. Апсолутно не. И дури мислам дека кој ќе се воеде овој скален систем, тоа самото по себе се решава, бидејќи оној кој што издава има такви приходи, ќе си плати персонален данок со повисока стапка. Но за разликата на приходот над онаа што е максимална за ниската стапка. За тоа не знам како едноставно го обяснам, треба помогне ако можеш. Значи, идејата е, суштината на ова е, ќе има повисоко оданочување само за најбогатите. Неколку проценти, максимум 10% население. 90% исто ќе платиат персонален данок од доход, бидејќи така е замислена реформа. Тука спаѓаат повторни и парите кои ги добиваат во разоснова не само на плата, туку и на хронорар, на имени и други добивки. И до сега спаѓаат. Ако со сите приходи добивате вкупно годишно приходи, да речеме, до 1 милион денари, не го земете за здраво за готово бројката, чисто ја кажувам као пример, до милион денари 10%, над милион денари нова стапка, да речеме 15, ама над милионот само. Сега, ако некој зема над милион, треба да биде оданочен. Да. Тој што не зема, нема да биде оданочен. И тоа е целата социјалдемократска филозофија. Да. И многу е фер да биде така. Јас сакам само граѓаните да ги разликуваат мерките на социјалдемократите од оние за кои што предходно протестира и смета, значи, дека ќе им биде товар на буџетот. Значи, едните со другите немаат никаква поврзаност. А за данокот од имот, ако дојдовме до тоа, или да... Да, еве, ќе, да, први за персоналниот.
Сега колегата Ванчо Зумов побара од мене помош, ама малку ми е отежна, сега треба да објаснувам дека јас не мислам дека сум меѓу најбогатите во Република Македонија. И тука има тука има една преку, идеолошка. Зашто е лошо да бидеш богат, поштено богат? Има една идеолошка конфузија. Ема така де? Во целата оваа работа. Имено што е богатство? Овде кај материјалното богатство, нели? Материјалното богатство не е само доходот кој што го споруваат луѓето. Не. Да мислам да имате едно младо инженерче, инженер, да не ми се наутат, кој што брилјантен студент и така натаму. Пазарот сега го вреднува, почетна плата 500-600 евра. А нема ништо на овој свет. Нема ни педа земја, нема стан, живее под кире и така натаму и така натаму. И тој е богат. А имате некоја пензионерка која што видовме пред некој време на некој од телевизиските екрани, која што живее во 120 квадрати во центар и се жали дека не може да ги плати сметките. Мислам, тоа се перверзиите, тоа се оние работи кои што се уште покажуваат на, укажуваат на тоа дека идеолошки ние не сме излегли од процесот на транзиција, односно не сме заживеале во едно пазарно општество. Сега, вака. Прво, не знаеме, колегата Узунов се осмелени да посочи кој би плакал овој персонален данок. Како пример, де? Персонален данок. Добро, сега немајте тоа пример од со повисока стапка, бето, довршам. Затоа што не ги знаеме праговите. Една најбогатите па на милион, да плакат. Да, дека нема износи, нема износи ниту во експозето, ниту во печатениот документ, те и така натаму. Видите, ова е еден феномен помина незабележано во изборната кампања. Граѓаните, гласачите беа фокусирани на други нешта и внимавајте, во било која земја од оние што ги нарекуваме нормални во светот, да се предлага зголемување на даноците, ова е зголемување на даноците, биле многу казнати оние кои што тоа го овој предлага. Е сега, јас мислам дека овдека ќе беше идеолошки поприфатливо Социјалдемократскиот сојуз да предложеше одамчување на богатството, де имотот над 400.000 евра, како се создава имотот 400.000 евра, па на него да плаќате 0,1% нели данок. Туку зголемени стапки на данокот на имот, и тоа мислам дека граѓаните ги прифатиле затоа што тие одат во локалните заедници, тие ќе одат за финансирање на училиштата, подобрување на градинките и здравствената заштита и така натаму и така натаму. Понатаму јас имав една прилика на дебата, лични разговори да прашам добро зошто сега кога предлагате даноци на имот, нееднаквоста мислите дека ќе се намали преку одамчување на доходите, на приходите. И тоа е сосема погрешно. Богатството одамчувате. Зошто не се предложи зголемена стапка или целосна реформа на данокот на наследство? Тоа е табу тема во оваа држава. Да, преку наследството. Сосема е случајно дали сте се родиле во богато или сиромашно семејство. Некој нема да наследи ништо, некој ќе наследи цело богатство и не плаќа, ако е прво колено, никаков данок и така се перпетуира тие незнакости. Да, Лунов има тука реплика. Не, прво ме интересира зашто колегата Славски ова не му го предложи на ВМРО ДПМНЕ 10 години беше на власт. Е, тоа не е социјалдемократска партија. Ама сега... Ама ако исправно. Второ, зашто не беше казнен СДСМ? Затоа што идејата се покачува даноците не е до крај изречена реченицата. Се покачува, ќе се покачат даноците на најбогатите. Значи да завршиме реченицата до крај. Во секој случај, а пример што кажа вака, беше затоа што мислев ја и ти најмалци ќе се навредиме, нели? Ја знам дека ја нема се навредам. Мислев и ти нема се навредиш, извини. Добро, да не идеме Не е сега. Прагот кој е? Исто не е дефинирано или треба. Како не е дефиниран прагот? 90% од луѓето нема да бидат повеќе од даночни кредити, оние 10% кои што се де факто не најбогати, него утра пати побогати од најсиромашните. Плюс ова што го кажа Славевски на логика кој има приход, а кој има имот. Сега доаѓаме до данокот на имот. Многу добро, бидејќи во програмата има и за тоа нешто. Ја за да се биде јавно, ста пред јавноста јасно, ова што го зборува, треко го зборува во Социјалдемократскиот сојуз. И еднаш и беше напишано програма, после беше ревидирано. За данок на наследство, данок на имот и за данок на луксус, реков. Затоа што има луѓе во Македонија што имаат голем луксус, а ништо не платјат. Добро, сега тоа е па политичката констелација во Македонија. Сега, ако имате борба на партија против популизам, она мора да навлезе во некој такви... Да, ама тој што има јакта нема да плати ништо, таа што е спомна се што нема за ракот, ќе плати. Ќе видиме што све ќе бива. Значи, ке данокот на имот, даноците на оној имот кој што, во кој што живеат граѓаните нема да се сменат. Останови, куќи и така натаму кои што живеат. Или земиште кои што го обработуваат. Но,
втор стан, трет стан, а сега знаеме дека има луѓе по цела зграда имаат станови свои за издавање и за било што, е тука ќе се зголеми данашната стапка и тоа е многу логично. Она не е предвидена веднаш многу да се зголеми. Колку би било тоа зголеми? Да не може да зборам у туѓо име. Меѓутоа мора да се зголеми, а со тек на време таа многу треба да се зголеми, бидејќи ние гледаме тоа кога општините ќе го плаќаат повторно зголемено? Да, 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 така? Тоа е локален данок, во секој случај тоа е на имот и на Може само една ако дозволите. Видите, нешто што го и во мое време, 2006-2009 година, кога бе министр за финансии, во лични разговори со високи функционери на Социјалдемократскиот сојуз, се оддаваше признание за зголемување, односно уведување финансиска дисциплина во Република Македонија. Јас се плашам дека овие мерки може да ја подријат финансиска дисциплина. Имајте, богатите. Па и сега, наместо да одиме кон тоа, да ги офатиме сите примања, сите приходи ни да ги одончиме. Има голем број на газди низ оваа држава кои што навистина богато живеат, а плаќаат даноци и придонеси на минимална плата. Сега, ако се воведе повисока стапка од 18%, верувајте дека луѓето ќе изнаоѓаат начини преку други канали да си го намалат даночниот товар. Значи евазијата ќе биде поголема. Сега зборуваме дека 10% плаќа персонален и плюс ќе паќа за големен процент на данок на имот. Значи ќе се кога ќе се соберат двата данока ќе биде. Само едното и другото персоналното, тоа приходи имотот, имотот е калкулирани непотрошени приходи. Да, јас ве разбирам, меѓутоа збориме дека под живот на тој што ги плаќа Адими. Па не, ја мислам дека прогресивниот данок се уведува во неколку земји, на пример САД, Кина, Германија на пример имаат прогресивен данок, Австралија имаат прогресивен данок. И се гледа како еден од најфер системи на, да кажеме, на праведност на плаќање на оданочување на тие богати слоеви на луѓе кои што имаат поише пари и треба да плаќат поише пари. Просечно топ 1% на овие најбогатите луѓе плаќаат таа сума на даноци кој што е отприлика 90% од луѓето што имаат најмали примања. И тие на вистина треба да плаќат да падат повеќе. Во споредба со десничарската политика, каде што равниот данок е ист, 10% беше персоналец во времето на ВМРО и не третираше сите граѓани исто. Ја мислам дека оваа филозофија социјалдемократската да ја оданочува луѓето што примаат повеќе по секаков основ. Дали по постов на плата, дали по постов на орарни примања, авторски и така натаму, да се оданочуваат пошто тие примаат поише пари и тие треба да платат поише пари. Еве да видиме не само што примаат поише пари. Те она што го кажува праксата. Тие кои имаат повеќе приходи, поголеми приходи, они де факто и го користат јавниот сектор. Услугите на јавниот сектор повеќе, а со даноците се плаќаат услугите, во јавниот се плаќа работење. Што мислат, и другите ваши колеги или експерти, Павле Гацов од за делот на даноците или Борче Давидковски во однос на администрацијата која исто така го обременува буџетот или луѓето од стопанството, има анализа мојата колешка Виолета Зајкова. Гломазната администрација ќе остане најголемиот товар за новата влада. Армијата одречи си 150.000 вработени. Не може да се кастри со политичка одлука, ниту пак тоа го дозволуваат законите, вели професорот Борче Давидковски. Не може да направи проценка дали и колку новата влада ќе вработува свои кадри за реализирање на партиските програми, но праксата, вели тој, покажува дека напишаното во стратегиите никогаш не се остварува, бидејќи се дури има политички влијанија, реформи не може да се спроведуваат. Најголемиот проблем според него ќе биде локалната администрација. Знаејќи ги нашите услови, знаејќи дека еве за 2-3 месеци имаме локални избори на 15 октомври и така натака и така натака, не верувам дека нешто радикално ќе се смени. И оние епитети, условно речено негативни што ги имаме од Прибе, дека е партизирана, дека е така, така и така натака, мислам уште долго време ќе ни останат како епитети на нашата јавна администрација. По локалните избори 15 октомври, мислам дека тогаш, особено на локално ниво, ќе биде масовно примање на партиските поддржувачи, условно речено, и ние фактички ќе имаме и преоптеретена локална администрација, која што, за жал, еве, во досегашниот период покажа дека тие се поголем терет од колку што е државната администрација. Од 2008 година до лани, за плати на доместоци на администрацијата биле потрошени над 3,3 милијарди евра, а за оваа година се проектирани рекордни 435 милиони евра. Мандатарот заевчера порача вработените да не се плашат за своите работни места. Отпуштања нема да има, но најави решение за вработените кои со години седат дома.
Давидковски не верува дека ќе се најде лек за, како што вели, оваа рак рана на општеството и на нашиот политички систем. Гледајќи и владава се како е составена, мислам дека тој тренд и понатака ќе продолжи и мислам дека многу ја не очекувам дека во тој поглед ќе се реши и понатак имаме луѓе што дома ќе седат, а ќе примаат плата, а нема да идат на работа. Новата влада најавува нов даночен систем, што ќе значи персонален данок со две стапки, повисоки акцизи за поскапи автомобили и повисок данок на имот. За даночниот советник Павле Гацов, реформи се потребни за фондот за пијон. Мора да престане политичкото зголемување на пензиите, а фондот да се полни со зголемување на придонесите или продолжување на работниот век, вели тој. Никој не го спомнува дека може би треба да генерираат приходи во касата на фондот и предпријатијата, пошто генерално ние придонесите ги задржуваме од платата. Работените си го плаќаат тоа. Може би треба половина или дел да падне на товар на предпријатијата. Фондот за пијони гори, мора да го гаснеме тој случај, бидејќи сериозен на долг рок е неодржлив. Најавата за враќање на 15% од платениот ДДВ на граѓаните според Гацов бара силни подготовки, за да не ни се повтори искуството на Турција, која не беше задоволна од ефектите. Сосема погрешно би било според мене, повторно би било расслојување. Ако за луксузниот автомобил на некој што платил данок 100 единици, му вратиме 15. На некој начин го наградуваме, односно го стимулираме купувањето на такви луксузни производи. Затоа оваа мерка мора да има исклучоци од режимот на враќање да бидат иземени овие најскапи производи. Не само за автомобилите, него една категорија на производи кои што ги сметаме за луксузни, да не потпадат под овој режим, едноставно враќањето да се однесува сепак на оние животни добра кои што ги купуваат пред се сиромашните слоеви на граѓани и средниот слој. Менување на даночната политика не може да се направи преку ноќ, ниту пак тоа ќе биде лесно, сметат дел од стопанствениците. Очекуваат тешки времења, но некако во изминативе 11 години. Треба да сватиме дека не само даночната политика помага на стопанствениците, треба да имаш и фискална политика, треба да имаш и други видови на мерки кои што секако ќе помогнат на еден стопанственик или ќе го олеснат опружувањето во кој што он работи за да може да просперира. А колку била добра деловната клима, на пример во 2015 година, говорат податоците. Преживеале само 32% од фирмите отворени во 2010, а истата година згаснале речиси избори на фирми колку што биле и отворени. За силни компании како движечка сила на економијата, стопанствениците барат добро испланирани мерки. Зголемувањето на минималната плата е популистичка мерка, но е нужна за државата, вели Фатмир Битики. Единствениот капитал кој што ни престанува е селујето. И ако нив не ги држиш, не ги мотивираш, веројатно секој стопанственик се соочува со намалена продуктивност, намалена ефикасност затоа што немаш мотивација. Не можеш, ние сме кажале дека не можеш да промовираш држава за странски инвеститори кога платата која ја зимаат е на прагот на сиромаштија. Од досега стореното за обичниот македонец, граѓаните не се многу задоволни, но поделени се во мислењата дали новата влада ќе го зголеми нивниот животен стандард и дека подобро ќе се живе. Сметам дека променава ќе донесе позитивни движења, да речам, и дека народот дефинитивно ќе почувствува промена која долго ја чекаме, која ќе не води во просперитет. За овие 20 години, да речам, наназад, медицинско лице сум, дека ништо немаме од наша бранша нешто подобро. Плата не е качена, значи, за овие, да не речам, 15-20 години. Останавме на истото ниво. За разлика што тоа персоналот се намали, работата се поубавни, а платата се остана иста. Ама еве сега најавите толку. Се токму за медицински. Ајде да видиме сега. Да се надеваме. Да се надеваме. Па ја толку не верувам. Немам толку, не сум оптимист. Може и ќе бидам ја ќе ме разочарат, мислам, не сваќате. Во серијата мерки со кои СДСМ вети враќање на животот во Македонија, спаѓа ефтина струја во викендите, парно да плаќа тој што користи топлинска енергија, укинување на радиодифузната такса, намалување на комуналиите за куќа до 150 метри квадратни. Еве, видовме и од овој извештај на колешката Зајкова дека администрацијата е една од најголемите проблеми. До сега не успеа никој да ја скрати таа администрација. Ако се сеќам, уште 2009 имаше тогашната влада на ВМРО-ДПМНЕ дека таа ќе се намали, па не се намали.
Предходно исто така се најавуваа реформи во овој систем, меѓутоа сметате ли дека тука треба да се оди ригорозно, затоа што бројот на административците може би 150 до 160 илјади, а ги имаме и оние што се седат дома да земат плата? Треба да бидеме тука ригорозни, ја морам да признам, ако ВМРО, нели, целата филозофија, више масовизација на јавна администрација и кариера таму во јавниот сектор, ја мислам дека СДС треба да има нови политики за вработување во јавниот сектор. Неде почитав дека членките на Европска Унија, 27 колку се имаат, 60 000 луѓе кои што го сервисира сите овие членки на Европска Унија, земите од ЕУ. Ние имаме 140 000, барем толку. Ние мораме да се новиот економски модел на Македонија треба да се рефокусира не на квантитет, туку на квалитет на јавната администрација. Што да правиме со овие луѓе? Дел ги имаше во програмата на СДС, може да се потикнува да напаат стартап компании, самовработување. Дел да се зајакне капацитетот на приватниот сектор и да се трансформира тие луѓе од јавниот сектор во приватниот сектор. Субвенции за стартап компании, тоа го кажав, а тие што ќе останат, треба сериозно владата да инвестира во подигање на човечките ресурси на овие луѓе во јавниот сектор. Не масовизација на јавниот сектор и правење, ако не маргинална работа, маргинален труд. Но треба да се инвестира во нивните капацитети, во нивната до едукација, до образование и така натаму да бидат продуктивни за општеството. Вака ние инвестираме во вработување, оптеретена е, немаат ресурси, немаат маси, немаат компјутер, треба да се прекине со ова вработување и треба ти луѓе да најдат начин како да се реформираат. Господин Славевски, администрацијата е едно, може би, беше загарантирано гласачко тело, јас мислам исто како и пензионерите, меѓутоа никој не ја примени таа метода и вие, кога сте биле министра, не знам дали сте можеле да се скрати или да се ефектуира таа администрација, иако беа превземени одредени мерки како да се подобри нивната работа. Меѓутоа, никој до сега не се осмели да направи ваквор чекор. Зошто е толку непопуларно, која видовме и колкав трошок представува за државата една таква глумазна администрација? Значи, видите, се ме враќате во далечна 2006 година, на првиот работен ден, кога јас седнав на бирото министер за финансии, од правните служби на партијата добивме инструкции по кои што видовме дека нема шанса на законски начин да се отпушти некој од јавна администрација. Точка. Во меѓувреме, заштитата на вработените во јавниот сектор е зајакната со промените во законодавството. Тоа професорот Давидковски го спомна и подобро од мене го знае. Значи, единствено, доколку приватниот сектор за овие што се сега вработени во јавната администрација, оние што се на границата, на маргината, внимајте, би било штета да се изгубат, односно да се одлеват добрите кадри во јавната администрација, затоа што и таму треба луѓе со интегритет, технички подготвени да ги носат владините политики, проекти и така натаму и така натаму. Но, кога приватниот сектор ќе стане поатрактивен со она што го нуди, вклучително и сигурността на работното место, може да очекуваме дека по тој природен пат може, покрај пензионирањето, нели, да се одлева или да се намалува бројот на постојните вработени во јавната администрација. Да немаме илузии. Република Македонија спаѓа во и географски во оној тип на медитерански земји кои што традиционално со десетици години, со векови биле на некој начин суфицитарни, барем релативно со работна сила или имале голема невработеност. Тука спаѓа и нашиот сосед Грција, Италија и така натаму. Покрај со емиграција, односно иселување во други земји, во барем последниве 20 на 30 години, проблемот на невработеност во земји со висока невработеност се решава, меѓу другото и на еден не толку продуктивен начин со зголемување на работеноста во јавниот сектор. Случајот со Грција, која и партија да дојде, се менуваат конзервативни и леви партии и сите го зголемуваат, се додека не дојдете во ситуација, нали, нож до грло, неодржлива, кога од надвор ќе ви кројат некои политики и така натаму и така натаму. Значи, ова делува фаталистички, но така е. Сега, повторно мислам, СДСМ, и добро е што господин Заев нели коригира на своја изјава која што ја прикажува медиумите од пред неколку години дадена за време на митинг дека ете не повторувам зашто дека ќе се вркат вработените. Сега е добро што овој дава некоја сигурност на вработените во јавниот сектор. Но
тие не ке можат да го издржат притисокот на своите партиски активисти за вработување. Така што може да се очекува само притисок за зголемување на бројот на вработени во јавната администрација. Узунов, администрацијата е навистина товар, меѓутоа еве гледам и во експозита најави идниот премиер дека ќе воведе две смени за поголема ефикасност во одредени сектори, меѓутоа тука јас се служам со господинот Славевски дека постојат и квалитетни луѓе, ама тие квалитетните и полесно ќе си најдат работа, што со тие неквалитетните. Од друга страна, тоа е една голема армија луѓе што во минатото се користеше како гласачка машинерија, затоа што оној кој ќе го вработиш, очекуваш да ти врати со арно. Проблемот на таа преобилна работна сила во Македонија и како она до сега бил решаван немаше биде толку многу драматичен сега за Војводина да не беше таа целата идеја злоупотребена. Значи, она што до сега беше интенција на владата беше ќе ја напикаме и ќе ја оцениме да гласате за нас. Знаете зашто станува? И каде е големиот проблем на македонската економија? Што и понатаму работно место во администрација е преферирано работно место за многу голем број луѓе. И за да се реши проблемот, треба да се направи да биде непреферирано работно место. Односно, да одат таму оние кои што во приватен сектор рекат, не си зовте, иди во државна служба, освен добрите. Добрите, нема, немаме, тоа е кариера систем. Најдобрите ќе бидат и добро платени. Додека и така, полека тој систем, ама тоа е многу долгорочна задача. Она што може да се направи на краток рок. Прво, треба се види квалификационната структура, јас сум слушнал, не можам да тврдам, дека фактички и сега во јавната администрација на многу места недостасуваат квалитетни, високообразовани луѓе, си отишле, али затоа имаат од оние полуквалификовани, нискоквалификовани стотици во секоја институција. Е тоа сега како да го реши? Тука, добро, кој ќе си отиде во приватен сектор, ако почне приватен сектор да добива повисока плата и така натаму, што со текст време може да се очекува, е нормален одлив. Второ, она што до сега владата не го правеше, значи инвестиции, не само во физичка инфраструктура, особено не во некои непродуктивни трошоци, туку во така наречена социјална инфраструктура. Има многу работи во Македонија кои што може да вработат многу голем дел или да преземат голем дел од јавната администрација, а се дефицитарни старачки домови, пензионерски домови, за градинки за деца, за многу таков вид. Јас сега читав една студија за Турција и имам многу убав доказ и мислам дека ќе се прави и за Македонија. Таква студија добро е да се направи. Значи, они гледаат исплатливост на инвестициите во ваква care economics, ја вика, значи, такви сектори, споредена со инвестиции во згради и патишта. Многу повеќе вработување нуди, многу подолго одржливи вработување. Значи, во овие инвестиции имате само за работна сила градежници и многу мал мултипликативен ефект, сезонска работна сила, ниско квалификувана, а овој, значи, треба инвестициите да насочат во тој дел и преку тој дел да се види еден сегмент од јавната администрација за намали. Меѓутоа, никој нема да, повторно нема да се примени таа мерка на проверка на квалитетот и отпуштање заради неефикасност? Имаш една... Не може да не се примени. Не постојат механизми, се извинувам во законска регулатива, постои оценување, постои... До сега ние немаме направено извештај дека биле отпуштени толку и толку работници од администрација заради тоа оценување. Ја не знам како ќе биде во пракса, извини. Меѓутоа, очигледно е дека, прво, ја би се залагал, деве, не сум ништо директно со политичка функција, меѓутоа, покачување на плата во јавна администрација 4 години нема. А во приватен сектор, да. Са тоа е идејата. Да се направи приватен сектор да биде преферирано работно место. Или место каде што треба се гледа иднината на граѓаните во најголем дел. Не јавна администрација. Второ, да се... Пред избори немојте. Кажи? Немојте така пред локални избори. Не, па ја бидејќи нема да видам локални избори. Не, директно, рече се и самиот, не сум директно. Не сум директно, значи тоа. Друго, за секој ново вработување, строго тестирање, ама истиот тест и на постојните вработени. Истиот тест. Е сега, ако некој е вработен и ги исполнува условите, супер, нека остане, ќе биде. Ама ако е неписмен или тотално неработлив, уште поише ако одбива да работи. Двојка, за таа ти буни се колку сакаш. За таа мерка еден си имаше многу убава една мерка во пишаната програма, барам така стоише, дека 4 месеца после дипломирање или од активно станување на невработени, му се гарантира вработување, не кажува како, или практична работа. Таа практична работа може да искористи секој да прави практична работа било во јавна администрација, било во приватен сектор,
И тоа некоја си фаз на тестирање на способности, квалификации и компетенции на тој што влегува во почетот на кариера и може да се откаже, например, ако не се гледа себе си во јавна администрација, да каже да, ја сакам да правам кариера во приватна сектор. Редки се тие случаи. Затоа што навистина некои ги прашуваме се младите луѓе кај сакате да бидете вработени, има некоја си филозофија дека поубаво е, тоа се вика minimum effort, maximum payout. Значи ти да имаш минимална инвестиција во време, во тоа и да имаш максимални бенефиции од таа работа. Тоа се промени таа светска луѓе. Во социализмот тоа, знаеш како го викавме овде? Никој не може да ме плати толку малку колку што ја малку можам да работам. Ама тоа психологија за жал е останата сама. Ама тоа работа ако функционира, би била многу добар тест за вработените да ги тестираат таа работна сила која што да ја вработат после. Јас се зачудив во ефектот кој имавме економска глобална криза 2009 година, почнавме таква практиканска работа, мислевме дека тоа нема да биде успешно за тоа што луѓето отпуштаат вработени. Да, тие отпуштаат фул тајм ова што ги вработени, али прима практиканти, пошто тоа е ефтина работна сила, тестирање и на крај ги вработуваат. Ке продолжиме во останатија дел од емисијата и со прашањето околу пензинскиот фонд и одржливоста на пензинскиот фонд и како понатаму на долгорочни стази може да се одржува буџетот, како да се намали јавниот долг. Пауза за реклами и потоа ќе се вклучиме и во парламентот да видиме до каде е ситуацијата со изборот на влада. Во парламентот е Буби Христов, кој известува од седницата за избор на влада, чинам дека таму се уште трае паузата. Буби, кога ќе почне следната сесија во парламентот и како се дискусиите, дали се многу пријавени и ќе трае сигурно до полнок? Да, токму така, расправата мора да трае, односно да заврши пред полнок. Во моментот трае паузата за ифтарската вечера и таа ќе трае уште во следните половина час. Има пријавено многу дискутанти, меѓутоа факт е дека нема сите да стигнат да го кажат својот глас, од својот став за или против владата, бидејќи се очекува по продолжувањето на дебатата од 21 часот, а некаде потоа околу 23, најдоцна 23 и 15 да своје обраќање да има лидерот на сега веќе опозицијската ВМРО-ДПМНЕ, по него мандатарот Зоран Заев ќе го има завршниот спор, пошто ќе се премине и на гласањето. Традицијата покажува дека досега се чекало буквално на спроведување на деловничките одредби, а тие гласат дека гласањето за владата е на истекот од вториот ден од расправата, што значи дека гласањето ќе биде непосредно пред полнок. Сите овие излагања на Груевски Заев, вклучително и гласањето на владата, свечените заклетви Телма ќе ги пренесува во живо. Што се однесува до расправите, расправите главно беа насочени кон сето она што и вие го дебатиравте во топ тема, значи тоа со главно околу економската програма на новата влада. Меѓутоа, за разлика од аргументите кои што можевме да ги слушнеме во текот на топ тема од твоите гости, овдека надвладуваше цело време и вчера и денес главно политичкиот дискурс на посматрање на работите. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ ја напаѓаше програмата како нереална. Пратениците од новото мнозинство главно возвраќаа со обвинување за криминалот на предходната владеачка гарнитура. А за ова јавување од собранието ние имаме еден поинаков поглед на македонските влади. А тоа се, јас би ги нарекол, малку познати факти за македонските влади, но од самостојувањето. Зоран Заев е осмиот премиер од самостојувањето на Македонија, но денеска се бира 16-тиот владен состав. Зошто? Тоа се должи на два елементи. Прво, тоа е поради фактот што Груевски бил 4 пати премиер на нов владен состав од 2006-та до 2016-та година. И второ, поради член од Уставот, кој вели дека, кога премиерот ќе смени повеќе од една третина од министрите, собранието гласа како за избор на нова влада. А тоа го имаат направено двајца премиери, Бранко Црвенковски и Љупчо Георгиевски.
Бранко Црвенковски во 4 годишниот мандат од 1994 до 1998 година е де јуре начело на три влади. Лјупчо Георгиевски за 4 години бил премиер на две влади, иако има дилеми за една реконструкција за која сепак не се гласаше како за избор на нова влада. Георгиевски го држи рекордот и на најмногу реконструкции. За 4 години, од 1998 до 2002 година, тој направил дури 6 реконструкции на неговиот владен тим. Најбогат министерски стаж, под палка на премиери и од СДСМ и од ВМРО-ДПМН, има поранешниот професор на правниот факултет Владо Поповски. Тој бил министер за одбрана и правда во владите на Бранко Црвенковски, министер за одбрана во првата влада на Лјупчо Георгиевски и министер без ресор во владите на Бранко Црвенковски, Хари Костов и Владо Бучковски. Најмал премиерски стаж има Хари Костов, кој се задржа на Илинденска 5 месеци, а најдолг Никола Груевски, кој 9,5 години беше начело на владата. Најмладиот премиер бил Бранко Црвенковски. На 5 септември, кога станува втор премиер на Република Македонија, има 29 години и е најмладиот премиер во Европа во тој период. Формално, без избор во собранието, Македонија во два наврати има и жена за ВД премиер. А тоа е Радмила Шекеринска во 2004 година, кога Црвенковски се кандидира за председател на државата и формално ги пренесува премиерските надлежности. И исто така не пол месец истата година, кога тоа го прави и Хари Костов, кој си заминува од премиерската функција. Да, Боби, ова беше фактографот. Меѓутоа, што е најавено, освен дискусиите во собранието, дали ќе има обраќање на лидерот на опозицијата и повторно на идниот премиер Зоран Заев? Да, токму така, во 11:15, во 23:15 е предвидено обраќањето на лидерот на опозицијата Никола Груевски и потоа, како што е вообичаено според протоколот на собраниските седници, следува завршниот збор на мандатарот, кој прецизно ги бележеше забелешките и критиките кои што му беа упатувани и се очекува во тој говор, завршен говор, да одговори и на дел од тие критики и потоа се пристапува кон гласање на владата. Најмалку 61 глас се потребни да биде избран кабинетот на 8-миот премиер на Република Македонија Зоран Заев. Парламентарното мнозинство има 62 гласа, значи доволно, со оглед на фактот што од партијата БЕСА веќе соопштија дека поради несогласување со одредени кадровски решенија на Демократската унија за интеграција нема да го гласаат владиниот состав. Жани? Благодарам, Буби. Буби Христов останува во парламентот, ќе се вклучи и во изданието на вестите во 21:30 и да напоменам дека ќе го следиме се тоа се до полнок, кога ќе имаме и воредни вести. Продолжуваме со дебатата. Она што исто така беше споменато во нашата анализа беше дали ќе се обезбедат и може ли да имаме стабилен пензиски систем. Узунов, ова прашање е многу битно затоа што ние досега имаше мерки на покачување на пензии и слично, меѓутоа секогаш беше во прашање стабилноста на пензискиот систем. Какви се намерите на идната влада во однос на ова прашање? Со текот на времето, за жал, стварно за жал, и тоа е голема аномалија, меѓутоа е сега реалност, пензиите и пензискиот систем стана многу, многу битен фактор на стабилноста, дури ја мислам нешто што не чува од социјална војна и од граѓанска војна во Република Македонија. И има уште еден факт, тоа е што, знаете, сиромаштијата, прагот на сиромаштијата пред исплаќање на пензии, преку 45% од населението е во подлинија на сиромаштија, после исплаќање на пензиите, бидејќи рековме, они се овој стандардот се мери на ниво на семејство, се спушта до 31, мислам, и со социјални давачки до 27%, 26% тука некаде е најниска, она, прагот на сиромаштија. Бројот на население што живее во сиромаштија. Значи, не може да, ни една влада си го дозволи тој луксус, да не исплаќа пензии. Пензискиот фонд, кој се полни од овие придониси од платите од граѓаните, нема доволно средства и тука едноставно е судбина на секоја влада до некоја си наоѓање решение во колку може поскоро иднина, ама тоа... Дали тоа решение би се барало во давање на дополнително средство од страна на стопанствениците? Не, видете, може да зборуваме за многу, тоа е посебна емисија. И има луѓе кои што многу подобро ќе ги обяснат тие работи од мене, така што да не ја навлегувам во детали. Меѓутоа, тоа е едно прашање кое што не може ни една влада да го од сеаната му
некако да не продолжи го исполнува, бидејќи тогаш доведува во опасност целата мир и стабилност во државата. Тоа е за жал така. За жал така. И гледате дома, знаете колку има семејства, да не се тие пензии, буквално ќе се најдат на надворот екзистенција. Многу посиромашни би биле. Тоа мора да биде да продолжи. Меѓутоа Славевски имаше покачување на пензии во време кога, диве, сите зборуваме дека страв беше и дали ќе се исплатат на време пензиите. Па и ние често пати новинарите имавме коментари кога се зима одредени позаимици, дали тие всушност се и за пензии и слично. Значи, имаше некои нелогичности во претходното постапување на владата во однос на пензионерите, а од друга страна мислам дека пензионерите се едно ревностно, стабилно гласачко тело и сите ги негуваат заради тоа. Значи, ако имало два пати годишно зголемување на пензиите, тоа е законска обврска на владата, односно право на пензионерите. По закон стои дека на секој 6 месеци треба се усогласат со стапката на инфлација и порастот на платите во стопанството. Сега, некогаш тоа јавноста не до крај го разбираше и владата можеше да претендира на политички поени дека ги зголема пензиите и покрај тоа што беше мислана поранешната законска обврска. За волја на мистината во неколку наврати дојде до значително зголемување на пензиите, подобрување на животна стандарти на пензионерите, на семејствата. Ова е точно што го кажува колегата Одзунов. Кај нас тоа треба да го дополниме и да омечираме со високата стапка на невработеност кај младите лица. Че енормно висока, колку е тамо, 45-50% на младите до одредена возраст се ова и без работа. Е сега, јас се согласувам дека е посебна тема и ние сме настапувале во изминатиот период, затоа што прашањето не е актуелно само од сега. Ево препорака до да формира тим, посебна она task force комисија, да се зафати со една длабока анализа и да предложи алтернативи, односно да предложи мерки. Владите во изминатиот период сега се задоволува со тоа што редовно ги исплаќа пензиите и релативно ги зголемува износите. Не е состојбата во пензискиот фонд онака како што е незавидна, резултат само на тоа зголемување на пензиите, има и други фактори, демографски, понатаму системот на втор пензиски столб и слично. Така? Не е случајно што, не знам колку забележавте, еден министер без ресор, во случајот Дама, има искуство во раководењето со Агенцијата за супервизија на капитално финансираното пензиско осигурување, но се надевам дека ќе собрат доволно експерти да направат лабенска анализа и предложат што е можно поскоро мерки за решавање на проблемите. Адеми, во однос на прашањето за пензиите? Добро, ја не би додал ново од тоа што кажав и преска, дека сите фондови што се под менеджирање на владата, посебно фондот за здравство и ова што вие го спомнувате, треба да се видат која е ликвидността и која е ситуацијата со овој фонд. Факт е дека оваа влада манипулирала многу со чувствата на оваа група маргинализирани луѓе, најранливите категории, пензионери, студенти, тие што примале социјална помош. И сега треба да се види дека, например, како се задржи тој тек на задоволење на овие групи, затоа што, кажа професор Двузонов, дека овие политики се купувале социјалниот мир, но и гласови за кои што носеле за десничарската партија. Според мене треба да се види во која кондиција е овој фонд и ако не е во добра кондиција, тоа што се замрзнат овие пензии во некои си... Долгорочено. Седнорочено, кој кажувам долгорочено, пошто со тек на... Тоа што го кажувам, со зголемување на пати, се зголемат и стандардот, и цените, и така натаму ќе има спиловар ефект во економијата, но треба барем во наредните 5 години да се замрзнат за да може да... Една непопуларна мерка за владите. Тоа јас морам сега на крај, бидејќи имаме уште 7 минути, а имаме и дел што велат граѓаните и што очекуваат, да ве прашам на блиц прашање. Например, Узунов, 5% економски раст просечен, а во 10 години на владење на ВМРО ДПМН не се крена ни до 3. Како е можно да стане до 5? Ова... Не, видите, со тие бројки ја секојаш многу избегнувам. Бројката ја имаше во експозето. Знам дека имаше, има една работа која што ние влезе во политиката со стилот на предходниот премиер Груевски и сега тоа е прифатено
бројки ќе кажеме и проекти и граѓаните се врзуваа за нив и сега иди ти расправи со граѓаните ако се стави флоскула настојување за шопој ќе ништо нема. Ќе ме потсетуваме дека се рекле пет, ама не го исполниле. Тоа е тоа што се прави како обврска. Океј. Она што исто така сакам да ве прашам за јавниот долг, кој што бе, ми напишале колегите од економија во моментот изнесува 53,9% и до 2019 56,56%, значи во март 2017 долгот е 46% од БДП. Дјаве бројките, кажи прашањето. Прашањето е има ли шанса овој јавен долг некако да се стабилизира или намали? Затоа што оди во нагорна линија. Значи не е прашање дали има шанса. И како? Мора да се направи и постојат различни техники кои што викаат консолидирање на јавните финансии, тоа е тој. Голем збор. Многу кој што да. Ништо не значи. Ајде го преведеме македонски, значи да почне владата домакински да работи. Е тоа сега по себе подразбира многу промени. Дел од долгот може да се преструктуира, дел од долгот може да се продолжи за понатаму, дел од долгот и мора да се враќа, но за тоа ќе треба да се скратат некои непродуктивни расходи. Така да е тоа премногу голема што еден збор е битен. Владата да почне да работи домакински, домакин лук да прави како што треба и проблемот на долгот е да го контролира така да он ја почне да се навалува и да избегне онаа граница да биде неодржлив. Значи никој не мисли дека Македонија треба да дојде да нема долг или да го врати веднаш или да не знам прави суфицит. Добро, меѓутоа оди во прогресија и одава. Проблемот е да долгот биде одржлив, одржлив да може македонската економија да го нормално. Еве еден од проектите кој што недомакинско работеше работење Скопје 2014, значи ли тоа има идеи да се намалат таквите проекти? Ја претпоставувам дека тој проект сигурно ќе се стопира, а сега не е само тој проект. Значи тој не стана флекшип. 17 веќе стопиране. Не, се уште се градеше. Као идеја, добро, али има и многу други места кај што може да се штеди. Некои нема да бидат баш благопријатно погодени од тоа штедење, меѓутоа тоа е тоа консолидирање, односно домакинско работење. Господин Славевски, она што треба веројатно да го направи ова влада е евро обврзницата. Колку може таа да спаси и е неминовна во случајов, не знам дали на пократок рок тоа би било. А прашање кое што нели во економиите особено порано беше поактуелно во последно време и не е популарно дали треба да се врзе за некои аранжмани со меѓународниот монетарен фонд на пример и слично. Значи ова се некои мерки кои што можеби ќе ни навестат некоја стабилност во финансиска смисла. Во однос на јавниот долг било добро јас како ево како граѓанин на Република Македонија посакувам новата влада ако има некои мерки, некој волшебно стапче, да ги зголеме приходите во буџетот, како што тоа се случи 2007 година во Република Македонија, ние затекнавме јавен долг од 47% 2006 година. Го намаливме на 26. Што се случи потоа е веќе видена приказна. 2008 година беше 26%, од 47,8. Долгот се намалува и со отплата, со зголемени приходи и така натаму и така натаму. Јас не ги бројам евровврзниците колку се издадени и така натаму. Ако се поволни условите на меѓународниот пазар, а ви требаат средства, сосема е легитимно тоа да се направи. Има земји во соседството кои што издаваат евровврзници на секои три дена и не ги бројат, нели ние да ние секоја го нотираме. Некако како да е некоја трагедија тоа го разбирам. Мислам треба да се надмине тоа. Се што може да води кон стабилизирање на јавниот долг. Прво намалување на буџетскиот дефицит, затоа што буџетските дефицити го зголемуваат јавниот долг од година во година, ќе биде за поздравување, секако да не го наруши нормалното функционирање на институциите државата. Повелете е затоа што имаме што за јавниот долг, ја можам да кажам дека јавниот долг и не е толку лош, пошто сите земји во регионот имаат поголем јавен долг во Македонија. Проблемот што ние целиот тој процес на приватизација сме го поминале, немаме што да продадеме веќе. Немаме некоја се динамична економија на приватниот сектор дека ќе може да даде некоја се додана вредност, да креира толкава вредност да може да го вратиме како држава тој јавен долг. Проблемот е тоа што го кажа професор Тузунов дека не до домаќинско работење на задолжување, за да се подкупат овие да кажеме групи на интереси што ги имаше оваа влада. Само уште да кажам дека јавниот долг ако се користи за финансирање на
тие гранки кои што се извозно ориентирани, кои што имаат додадена вредност, е добра работа. Ние до сега што правевме? Освен што го финансиравме со COVID-19, го финансиравме градежништвото, кое што во конкурентни, во глобални пазари е во пат. Така да креираш нешто што не ти дава додадена вредност. Ние како земја до сега 25 години независност имаме 6 до 7 гранки што сме го финансирали. Така, од земјоделие до туризам. Морам да привршуваме со оглед на програмата и заради следењето на настаните во Собранието. Ви благодарам на сите што бивте гости. Жал ми е што не можев да ги поставам сите прашања во ваков иминентен состав. Не очекувавме да ја дадете. Меѓутоа ги поставив, оние барем што ме сметам дека најмногу ги интересираат граѓаните. Предлагам почитувани гледачи да видите што граѓаните на нашата Facebook страничка кажа дека куваат во делот на економијата да биде исполнето и со тоа ќе заврши оваа емисија, а ве поканувам да останете на програмите затоа што во 21:30 се вестите и повторно вклучување од собранието и секако ќе го следиме и настапот на лидерот на опозицијата и оној што ќе следува пред полнок настапот на идниот премиер. Ви благодарам за вниманието. Кои треба да бидат приоритетите на новата влада, која најави дека ќе биде реформска, фокусирана на економијата, професионализацијата на институциите, владењето на правото, членството во Европската унија и во НАТО. Но што очекуваат граѓаните од новата влада? Топ тема на ваша страна го постави ова прашање на социјалните мрежи и еве какви одговори добивме. Бујар Исмани кратко и јасно го кажа своето очекување. Реформи, економска стабилност, јасно и гласно, да не ја крада државата. Рубин Јовановски пак очекува идната влада да го намали државното трошење, но и либерализација на што е можно повеќе сектори во економијата. Твитерджијата In the Middle таксативно го набројува на што за него е приоритет на новите луѓе на Илинденска број 2. Да го решат проблемот со загаденоста, професионална и оптимизирана администрација, да потикне обратна миграција од Скопје кон градовите во внатрешноста. МТ Персона на прво место на своите очекувања го стави апсењето на криминалците кои ја искрадоа државата, потоа поголеми плати, нови работни места, правда за сите да се намалат непродуктивните трошења. Има и малку поразлични очекувања од новата влада. Дамјан Белчовски очекува само да нема реваншизам и да не ја уништуваат ВМРО ДПМН како партија. Одговорност да од институциите, но да нема реваншизам, напиша Белчовски. Твитерджијата Виктори Веб на нашето прашање одговори дека новата влада треба да го обелодени монструм како што вети пред да биде влада, па се друго поред. А има и очекување како она на Митко По, кој се надева дека ќе нема повеќе забрана за продажба на алкохолни пијалоци по 19, поточно 21 часот. Јасно е дека граѓаните имаат лепеза од очекувања од новата влада, но од коментарите кои ние ги добивме од социјалните мрежи и во фокусот се очекувањата за домакинско управување со државната каса и владењето на правото.